Quo Vadis? Zdravo, dragi moji, dobro dojdovte во уште едно издание на Quo Vadis на единствена Македонија телевизија. Минатата недела, само што завршивме, за многу кратко време, да, мислам дека ја завршив, дека не сум сигурен дека бунтовниците, само што ја доби веста, додека идеше мојот подкаст, додека го снимав, мојата видеоколумна, веста беше дека бунтовниците влегле во палатата на сирискиот председател Асад. Во меѓувреме се потврдија тие вести. Асад пребега во Русија со неговото семејство, а бунтовниците ја презедоа власта во Сирија. Во меѓувреме се случува бомбардирање и мислам дека една од позициите кои беа сон просто на израелската држава, а тоа е кој ќе има Голанската висорамнина, тој ќе може да владее со Блискиот Исток. Голанската висорамнина е една од клучните фокални точки на Блискиот Исток, каде што сите конфликти се водеа токму за тоа и Обединети нации долго време го контролира тој дел да не падне под ничии раце. Потоа го проконтролира и Сирија, но Сирија не успеа да го искористи онака како што сака неговите сојузници, како што беа Иран и Русија, а особено Хамас. Но комплицирана е ситуацијата, но треба малку да се анализира како една војска од 130.000 војници успеа толку брзо да падне и како бунтовниците преку ноќ се ребрендираа од ИСИС, исламски радикалци, во демократски некакви бунтовници. Ај малце да се подсетиме дека оваа бројка која спомнувам од 130.000 војници е некаде од 2020 година. На крајот на ноември илјадници исламски бунтовници од Хај Тарахир, Ал-Шам, ребрендирана филијала на Ал-Каеда беше тоа, ја започна својата офензива кон крајот на ноември, но никој не предвидуваше и триумф. Сепак за 2 недели се беше готово. И сега како падна една таква војска? Она што треба да го знаете, дека годините минати со руска помош, руска армија и се друго, нели, русите им поставија одбранбени ракети, им дадоа авиација, им дадоа оружје и така натаму. Што се случува кога све готовански го добиваш само заради некакви си интереси? Едноставно ти опаѓа моќта. Сирија со сите своји, ајде да речем, позитивни работи, имаше и многу негативности. Затоа и падна. Југославија ми иде у глава, на место ќе ми биде споредбата. Југославија од што се распадна? Југославија, исто како и Сирија, не ја срушија бунтовници, војните и овие шапшали што им влегоа за 2 недели ги освоија. За да освоиш некого за 2 недели треба да бидеш длабоко еродиран и подкопан. А ние тоа не го знаевме или не сакавме да го знаеме. Имено, земја која е во константен конфликт, она со години беше нели со радикалните исламисти, се бореше против нив и заради тоа добиваше голема помош, но таа помош, како да ти кажам, те олабаво е, па не морам ја, па ова, па не. А бидејќи владе еден човек, кој колку и да е добар, не е систем. Еден човек не може да е систем. Кога ќе падне човекот, што после него? Ме разбирате ли? Значи, Америка може да биде Бајден, може да биде Трамп, но кога ќе падне колку толку нема драматични успони или падови на
начинот на живот и на функционирање на институциите во една земја. Затоа западната демократија, колку и да е лоша, е многу подобра. Истото сега, например, еве во еднопартискиот систем во Кина се случува, да и ако падне сегашниот председател, они имаат воспоставија овие децени така силен систем на институции кои нема да зависат од волјата на еден човек. Се надевам дека Русија истото го прави, бидејќи Путин кога тогаш он не е вечен, ќе мора да се замине на еден или на друг начин. Што после него? Дали Русија и натаму ќе биде така силна и јака? Лошо за Русија, ако низината сила, моќ, институција и добробитта на граѓаните зависи само од еден човек. Еве шарената револуција која се одвива на големо во Србија. Јас знам што ги чека, затоа што го почувствувавме на наша кожа. Тоа е едноставно силата на невладините организации на Сорос, која спроведуваат шарената револуција, што е можно побрзо да се сруши власта на Вучич, затоа што кога ќе дојде смената и ако почне ДОГЕ да се применува или Department of Government Efficiency, поточно кратење на илјадници милиарди долари во фондови за вакви работи, едноставно ќе биде друга приказна. Асад, велам, во суштина не беше лош човек, иако владееше диктаторски, што значи се од него зависеше. Каква ќе биде војската, каква ќе биде полицијата, каква ќе биде економијата. Тоа е многу ризично во една земја. Колку нам да не изгледа добро. Колку и ние да сакаме некој Тито да не среди. Па, зошто се распаднавме? Затоа што на еден човек сме се држали и не направивме институција. Направивме легачки народ кој он го галеше, ајде, греота е народот, дај му, ајде, ово, он. Не бре, брате, бе, камшикот да работи од сабајле до вечер, да создава, да гради, да прави, па да видиш како ќе се тресе на собственото направено. Така што лесно се распаѓаат такви системи. Така и со Сирија. Знаете ли дека војската во Сирија, војник во Сирија имал $40 плата? Еве да ви кажем само еден пример. На едно од позициите на местата каде што тоа се стратешки позиции, кај што требало да има, нели, оние, да речеме, centuries, касарни со кои треба да известат ако има некое придвижување од овие непријателски групи, трупи или терористи. Требало да има 9 војници. Од тие 9 имало само 3 на кои еден од нив го сметале дека е толку непресметлив да не му дале ни оружје, затоа што не бил саглам човекот. Кога дошле бунтовниците, овие веќе биле далеку со фрлена униформа и се. $40 им била нивната плата. Месечно. Овие си рекле, знаеш што, за $40 стварно не ми вреди да гинам. За помалку од недела дена, колони од војска распуштена, која се предава, која ги фрла униформите и така натаму. Среќа стигна команда и од запад и од исток да војниците не бидат прогонувани, стрелани и убивани. Така што без многу крвопролевање, иако чисто се сомневам дека христијаните, православните христијани во Сирија ќе поминат лесно. Никогаш не поминале лесно и секогаш биле жртви на било кој и било каков систем. Како и да е, Сирија од многу причини зависна од странска помош, се едно дали е тоа американска, руска или кинеска, едноставно ни Русија веќе не можеше ни да ја брани. Русите на време ги информира, им беше јасно затоа што беа таму на терен, исто така русите од слични причини се повлекоа и од Авганистан. Од исти причини и од Авганистан се повлекоа и од Ирак и американците, од Виетнам се повлекоа. Ситуацијата е неодржлива на подолг рок, кога ти имаш boots on the ground и кога имаш воена состојба
и не можеш сама да ја решиш, а не се издигнуваш над ситуацијата. Не може тука да се критикува ни Америка, ни Русија, ни Сирија. Она што треба светот да го знае е дека мора да си го надмине системот, да создаде институции, било кој да е на власт, тоа да функционира. Ако дојде некоја личност која е јака и да ја покрене уште подобро, но после него да не се сруши тоа, да не се уништи, како што беше кај нас. Ние градевме, со сите мани и доблести, ние градевме нешто, правевме, се суштествувавме. Да, не беа убави споменици, Скопје 2014, Треков ми рече, дрн, јари, но тоа не беше клучно. Имаше стратегија добра, претходната сегашна власт, тогаш кога владееше, да носи инвестиции, да носи странски инвеститори и така натаму. Но овие кога дојдоа не го задржаа тоа. Добро е, супер. Дај ми прогноза какви се примања, како ќе иде, одлично. И зашо ќе правиме ние? Лубриканти бе, дечко. Во последен момент ние сме спасени затоа што народот, мислам дека длабоко инстинктивно почувствува и ја направи промената на власта. Што ќе биде сега со Сирија, мислам дека најмногу ќе зависи од Турција, но ако е веќе Турција во прашање, тука е во прашање и НАТО, тука е прашање Америка, а Турција е некаков амалгам, некаков катализатор помеѓу НАТО, Русија, Иран, Кина, Америка и така натаму. Мислам дека клучната улога во иднина ќе ја гледаме во Сирија токму со Турција. Дали за земањето на Голанската висорамнина е некаков договор помеѓу Турција и Израел кој се, мислам дека се не баре во неофицијална војна, или се во ова е една добра шаховска игра помеѓу нив, ќе видиме допрва како ќе се одвива. Важно, чувствувате и гледате дека шарениве револуционери, NGO-ата, ВОЛК и така натаму се обидуваат што е можно побрзо да направат, што е можно поголема белја или политичка промена во земјите како што е Грузија, како што е Украина, како што е во Романија, каде што мислам дека Чаушеску да можеа да го оживеа, да го имаа на ДНК, ќе го оживеа и ќе беше тоа, мислам ќе беше он сега председател избран со акламација и со аплауз од Европската Унија. Но Европската Унија ќе се соочи со една нова Америка, со една нова политика која ќе се прелее и во Канада, ќе се прелее во Франција, ќе се прелее во Британија, бидејќи Италија со Мелони веќе се погласно и поцврсто застанува. Многу интересна 2025 година во светот, промените ќе се случуваат, но колку е моќта на NGO-ата, на длабоката држава, на Сорос и нивните сателити, тоа допрва ќе го видиме, но се надавам дека брзо ќе издишат како и се кога ќе снема пари. Кво вадис, единствена Македонија. Поздрав, драги мои пријатели и пријателки.